Почнав да свирам со мојот покоен татко, кој беше музичар, армоникаш во танец беше. И он имаше своја група и тогаш имаше 4-5 хотели. Континентал, Панорама, Средноводно, Сара и да не ги набројувам, тоа беа култни, нели? И јас секоја вечер од вторник до недела си свирев навечер, паралелно си одев на школа од Савајле, така. А понеделник никаква пара, све татко ми се взимаше. Само ќе ми даеше 500 динара тогашни. Понеделнички, јас ќе си отидев со другарите, мои врсници или нешто постари, или од мојата генерација, или по-мало, на кебапчиња или така нешто. Нели ти е криво ова, значи ти се случи вашите 5 минути, тоа беше бум во Македонија, претпоставувам. За кого како? За мене беше бум, за некои си луѓе кои се, ајде да кажем, не се од класата на луѓе што го гледа тој проект. Просто не сака ни да слушнат за тоа, просто сум сигурен дека го гледале од А до Ш. И од тогаш почна мене да ме прати она негативна конотација, Вучич стои таков и оваков, меѓутоа очигледно ни еден до ден денеска не ме сватил што сакам ја да кажам. Кажи грешнице, трето место исто со Владо Јаневски се јадевме, он во жолто палто, јас во жолто палто, 93-та пеев ја на Макфест. Запишувале по екран? Па како не? Двајцата, овој ко Славе и другиот ко Папагал, не знам така, овака. Ама поминуваш. Шоу кога се роди Мартин по турнеи беше? Да. Кога се роди Мартин, жена ми ја однесоа во болница во 3 сати, мене ми се спиеше и ја останав дома. Ама ми кажа докторите дека нема потреба јеш. Јас сум си заспал 9-10 дури не дојде. Ама ти спиеш, Мартин се баба ми вика имаш син, честито. И нормално јас отидов тогаш, ама не бев во моментот таму, сакам да кажам, затоа што не се знаеше кога како. Кажам дека сте бркале женски по турнеи со Чолич. Не бркавме, сами доваѓа. Добро, има разлика. Да. Кој се јадевте ли, правевте ли контест некаков? Најголемата грешка направивме првата турнеја што бевме цимери. Тоа е просто неверојатно, двајца, мислам, каша попара. Да не кажам што ти да се вака, титкање ќе ставите. И у хотел Вучич Чолич заедно. Тоа првите 7 дена беше, може и не. Првите 7 дена со редици. Затоа што русинките беа попалени уопште по југословенска естрада, ние бевме ала дошол Елтон Џон. Например, ние ако од денес сме отишле од Москва за Запорожје, гледаш тие се нацртале са бајле на портирница доле, ама не ги пуштаа. Тоа беше што да ти кажам? Како Џастин Бибер, Чола и Вучич вие да бидете. Ние бевме црвен пипер. Благодарам. Убави луѓе во публика. До кога бе жаре со истите шеги, бе? Пред 7 години истото го зборуваше, ни тогаш, ни сега ти се смеат. Добро, тогаш бар коса имаше. Види, и на пајак му пораснала коса. Секоја недела си на телевизија, бе жаре. На радио пушти и таму си. Де сокови, де пелети, де круасани, де станови, се нешто рекламираш, бе жаре. Баба Рада имаше емисија, сега ја нема. Миленко имаше, сега го нема. Само ти и Боки 13 останавте по телевизија се појавувате, бе жаре. Турска серија не ви е рамна. И 11 години си на телевизија, бе. Само циглите во утринска на Роберт се повеќе време на телевизија од тебе.
Еве на пример Игор Па Џамбазов. доста со Игор бе, доста Игор Џамбазов, од Џамбазов не можеме ред да фатиме кај тебе бе. Фатиме е прва. Гостите ги редиш бе, жаре. Добро, прва Фатиме, втора Ленче. Добро, и Катица и да сакаш не може да ти биде гостинка. Што? На вистина Фатиме ти е гостинка, јас овде џабе те коментирам. Па јас не сум гостин. Па ти си гостин бе, ти си да му се плукна Маријан Ѓоргиевски аплауз! Утре е нов работен ден за да се разбудите перфектно. Ви треба Good Nature чај за добро утро. Почнете во денот правилно со Good Nature чај за добро утро. И сега пред да почнеме со Маријан, време за само еден краток глупав виц, нешто пошто Маријан е познат. Си биле две палачинки и едната и рекла на другата: ти ама си смотана. За да го кажем овој виц ни беа потребни од прилика 5 секунди, што е многу помалку од 28 години кога Македонија прогласи независност, што па од друга страна е многу помалку од 116 години кога загина Гоце Делчев, што е многу помалку од 750 години кога што треба да исчезне една пластична кеса, Маријан, која ќе ја фрлиш тоа што си пазарел. Затоа селектирај отпад, фрлај пластика во пластика, хартија во хартија и стакло во стакло, како што вика господинот. Користете ги отпадните канти на пакома. Нели ве научи нешто Ханилен? Мацко, добре дојде. Добре најдов. И не знам дали е за добра работа. Многу си Зашто? ми чуден. Шо чуден. Па не знам од кај да почнем. Од Косава, например, што е работа? Паѓа ли, што е работа? Што, немам коса, а? Па не знам, не, само прашувам. Не, мислам, јас сум стрижен, ти немаш коса. Тебе ти е падната. Добро. Мислам, има разлика. Косата окей, но исто фере да се спомне без љутење, сепак Да, сме другари 100 разговараме, години. да. Малку си поправен, треба да поработиш. Освен ако не е за улога некоја. Абе, која улога, човече? За шо улога? За филм случајно да не мислиш? Зошто да не? Не, си има тука Скопјани кои што играат по филмови, ние од провинција само за приказни сме. Само народни приказни играат? Дури за тоа не земат. Престана? Да, нема шанси. Ни А ова народни што е? приказни. Некои добри времиња. Ова е Сава Михајлов, тврдокорни. Некои минати времиња. А со фризурата мора да направам некаков зафат, искрено вака да кажам. Да речам инцидент, што би се рекло. А од кога ставив наочари и со фризурата се повеќе личев на Коста Петров. И морав да направам некаков таков технички запад, што би се рекло. Вака кога спомнуваш, знаеш дека стварно заликуваш? Не, кај кажав, кај се запуздиш. Маријан Коста Петров Ѓоргиевски. Не, фала. Ќе ги извадам вака. А? Не ги носам работа. Нема шанси. Сега не знам колку ти се збори за политика, ама па... Кога сме кај Коста Петров, ме подсети нова. Ги гледаш ли бе оние 30 прашања со клипчиња? Да ти кажам право, ги гледам. Тоа е Ги гледаш, проблем. така? Да. Не, подобро ќе беше. Твое мислење. Подобро ќе беше да го земат овој ше Стефонатор 30 секунди. Како беше? 90 секунди. 90 секунди? Да. Значи имаат 3 дупло. Значи на интернет ќе ги гледаат повеќе, да. Ќе поминаа подобро, а? 100% сигурно. А вака да. кој ти е впечатокот деве како пази ти си актер, режисер си магистриран, не е шала тоа. Да. Знаеш од уметничка перспектива вака како ти делува? Многу е наместено, бе, бра. Да се шетат низ канцеларија, отвори, затвори. Сега да ти пуштам тебе, ќе изгледа поприродно. Знаеш нешто како гледам, па са, Вака. што ти мислиш? Јас мислам ова, мислам многу е наместено стварно. Со други многу зборови ми се- слично како емисија. Да. Не, на Дамјан Манчевски ми се бендиса. Сега сме реални, а? Да, ми се бендиса пародијата. А, Од добро, има и добро, пародија. добро. А го гледаше Петро Шилегов кога му ја затвори Прејако, вратата? да. Тоа мислам дека беше сепак окей. Као демек се троламе сами себе. Не? Значи тоа само во Америка може помени, брат. Значи подобро не, а? Не, значи нека не го објавеле. Значи ако имал работа, едноставно не го објавува видеото. Така. Стефонатор нека се спреми бидејќи после ова мислам После Коста дека- Петров Стефонатор. Коста Петров Стефонатор, да. Кул. Ај вака, баталуваме политика. Како е баталуваме политика? Па баталуваме сите си замина, нема пред кого да збориме. На пример, не знам, Битола како е? Види, не ме замислуваш ти ме некако во политика, пример. Еве, како за 10 години градоначалник на општина Битола, пример. Чекај малку, за 10 години, Пример, демек 2030 сакаш да си Пример, бе. градоначалник. И да не снимам филм и тогаш случајно, па да не може. ама ја имам нешто друго. Зошто 2030 ти можеш да си релативно брзо Битола, ја мислам, е навикната на глумци градоначалници?
Има еден, да. Има до скоро што зошто да не бидеш и мислам дека доволно и на Битолов глумец градоначелник, да. Дури и ти ако си во прашање? Дури на тие луѓе што останаа во Битол и на тие им е доволно. Така нека биде, Да, ајде, да. добро, добро. Навистина многу луѓе замина, морам да признам, не е Да, баш за... и од емисијата многу луѓе, освен Ѓоко. А, од кај нас? Да, да. И мислам дека еден на еден нема да е без неговото аплауз! Да. Мислам кој ќе се слушни, тоа е... Мислам дека му е незгодно во моментов. Ѓоко, дај еднаш аплауз, брат. Ајде, аплауз! Одлучен човек! Маријан, ни доаѓа, верували или не, од сите времиња, баш сега најде да се врати од Кина. Малце незгодно време е да се вратиш од Кина. И тоа Пред нова беше, година. да, беше во декември и не знам, не бе сериозно, не ти е страф малку нешто? Ми е... Се прегледали вече ако озбилно од како се Не врати? е страф. Нема шанси. Не, малку е страшно. Бевме во Шангај и во Пекин, гостувавме со една Добро. представа од Битолски театар, игравме 6 представи, имавме публика по 2500 луѓе на изведба. Ама са види, 1500 луѓе? Или чекај, 2500 луѓе, значи види се, 27 милиони луѓе има во Шангај, пример. Добро. За 2500 луѓе на поминување се мерат. Реално е така. Или таму а кај нас замисли да кажеш, знаеш ли колку ме гледа? 2500. 2500 луѓе, тоа само на митинг. Значи што викаш од 27 милиона 2500 се излажале? Па да. И тоа е неверојатно, шегата на страна, стварно е неверојатно заради тоа што уште кога стигнавме таму, веќе имаше фан клуб на авторот. Немогуќе. Имавме пред 2 дена, пред 3 А дена. играте на македонски? Игравме на чист македонски Така? јазик, да. Имаше превод на англиски и на кинески. А каде оди на екрани? Да, како да, на на опера? екрани и многу им значи преводот. И сватихме дека усвари никој не гледа цело време во преводот. Наискрено. Приказкава ја гледа Да, само. и има цензура уствари, сериозно. Како мислиш? Имавме на пример јас се појавувам во првата сцена со крв и умирам одма. Значи таква ми улогата, да умрам уште во првата сцена. Не ти е Такови не ти е филми нешто имав. страно Не ми е инаку, ни навикнат си првпат, на да. такви. И во еден момент таму ни велат како не смеш ти да се појавиш од публиката уствари, од гледалиштето да се појавував, како меѓу публика и во еден момент само се појавувам тука, не, вика во публика никој не сме да биде крвав, да нема никакви асоциации и така натаму. Ја сменивте. Да, мора на друг начин. И што направивте? Ништо се појавува од сцената и као ме убија на сцената Така, таму. така, А имаше и многу интересен момент исто дека во самата представа имавме момент кога ја вклучуваме публиката, што сепак е 21 век, ние сме навикнали да ги комуницираме и така натаму. Исто ни го забранија и тоа. Не може. Како вика се на пример ти во овој момент можеш да го прашаш како се вика, следниот момент тој да збора против Кина, против државата. Не зезај. Да, неверојатно. Да бе тоа така он Да, одеднаш. тие тука само да гледат и крај. Ова сакаме да зборнеме, сакам за глумава. Значи тебе те знаат како стендап комичар пред се. Да, упорно некако ја Пред. форсирав таа приказна, не знам. Но во Битола се повеќе и повеќе те знаат како сосема етаблиран режисер, а више и актер кој што имаш бајаги представи во театарот битолски повеќе од 50 премиери, Да, мислам дека натепа, што е за почит и е за аплауз. Браво за стварно секоја чест. Па малку да се пофали ми. Ако и треба да се пофали, нешто што вреди треба да се подржи, така Не, е. мислам, by the way, Битолскиот народен театар е првиот театар кај што се зборнало прв пат македонски литературна на сцена, значи. Тежина е. Да, има историја и така натаму, правиме многу авангардни представи, доаѓаат режисери од Европа, на пример, не знам, Андра Шурбан, Диего Дебреа, Кокан Младеновиќ, на пример, исто. Сите ми се изгасија гледачи во моментот. Да, предпоставувам, да. Ајде да ги вратиме. Не, еве да ги вратиме во моментот дека имаме една представа на пример кој што секогаш паѓа во очи тоа дека играме 15 души, 60 луѓе гледаат затворени во буре и сите сме голи, пример. Чекај Да, малце. значи не. е тоа клучот овој дека ние играме голи, ама тоа е нормална работа. Чекај се. Голи. Да, Пиштол голи. па да. Како бе така, Маријана? Да, ние веќе во Битола публиката вели, амам пак голи, ле. Досадна Сериозно, работа. ние сме скоро во сите представи голи, знаеш. Така да не Добро, окей, си кажа човекот авангарден театар. Секојдневно се стремиме да ги оствариме целите кои ги поставуваме. Преку нив го трансформираме нашето однесување и односот кон околината. Веруваме дека промените се есенцијален дел од процесот на создавање квалитет.
Токму затоа го креиравме новиот дизајн на Magnesium 400 Plus B комплекс за секојдневна употреба под брендот Multi-Essence. Multi-Essence е нашиот влог за здраво секојдневие од Alkaloid. Со секој изгреј сонце се раѓа нов ден, а денот е најубав кога почнува дома. Онаму каде што си сигурен, безбеден, среќен. Затоа сме тука. Golden Art. Дом, не само стан. Вкусовите се нешто за кое не се разговара. Но ние само за тоа разговараме. Користиме најдобри состојки и најдобра технологија. Постојано сме во потрага по совршена комбинација на свежо тесто и највкусен крем. Кој е твојот омилен вкус? Бусто, твојот омилен круасан. Ново и единствено македонско пиво со 100% јачменав слад. Златен даб, класик. Погледни поинако, не сум само празна тегла. Утре може да се вратам во нова форма. Амбалажата што има минато, може да има и иднина. Ослободете се од стаклената амбалажа во новите зелени контейнери за селекција на стакло во вашиот град. Заедно за почиста животна средина. Селектирај иднина. Пакомак. Твојот прв избор. Брилијант. Водечко масло за јадење според потрошувачите во Република Македонија по сите карактеристики. И оваа година бидете дел од неверојатната наградна игра на Елит Кафе. Погледни во кесичката на твоето омилено кафе и очекувај една од наградите да биде твоја. 55 награди од 10.000 денари, телевизори, велосипеди, електрични тротинети, микробранови, електрични гезвиња и над 5000 други вредни награди. На здравје кафе со Елит Кафе. Секојдневно се стремиме да ги оствариме целите кои ги поставуваме. Преку нив го трансформираме нашето однесување и односот кон околината. Веруваме дека промените се есенцијален дел од процесот на создавање квалитет. Токму затоа го креиравме новиот дизајн на Magnesium 400 Plus B комплекс за секојдневна употреба под брендот Multi-Essence. Multi-Essence е нашиот влог за здраво секојдневие од Alkaloid. Уживај во 1 на 1 со Good Nature. Направи си навика за чај и чувствувај се многу подобро. Мала промена за голем резултат.
Како почна уствари со глума? Баш онака, кои ти се првите мотивации да ти одиш и се запишеш, не знам, на ФД? Па, мислам дека доволно е да се запишеш на техничко образование и да сватиш дека сакаш со глума да се занимаваш. А така направи? Да. Прва година, прво полугодие, во еден момент си викаш дека тука нема смисла, ни електроника, пробав да направам еден експеримент таму со сијалица, сама да се пари на улица, сега што на AliExpress може да ја порача за $0,0 ја стигни и да си мирен. Ето ти проба. Емитер, онако плочки, лепи, 300 работи, без никој да знае дома ја уклучи, пукна. И сватив дека нема да се занимавам со ова. Прва година беше ова. А зошто по ФДУ? Па зашто да не сум кај крајот. Не барав нешто без учење, не забркавам не. Не, почнав се занимавам со аматерски театар, водев на аудиции, правевме представи. Мислам ние околу 20 представи имавме направено претходно. Аматерски, да. Тако, добро, па и И награди едно и друго и кога стигнав како многу е битно на ФДУ, ти знаеш тука колку е комплициран патот да се запише. Не знам. Сигурно потајно си сакал, жаре. Добро, да претпоставиме. Како е, раскажи ни еве патот стварно, како се стига да се запишеш? Значи, многу луѓе сакаат и пробуваат, ама не секој влегува. На кој начин запишувањето? Едноставно само знаев дека факултет за драмски уметности, тргнувам од Битола, да го најдам факултетот, да се пријавам. Добро. Толку беше. Требаше савајлето во 6 савајли да тргнам, јас не можев да издржам ноќта, сон не ме фаќаше. Нормално, да. И тргнав со швалерскиот воз во 2. А така дојде? Торбицата нарамо и тргнувам. Стигнав негде Шесипол 7. И што правиш у Шесипол Скопје? Научен како во Битола, знаеш пешки, ќе го најдам факултетот кај. Од железничка до Карпош пешки. Си одеш. И по луѓето факултет за драмски уметности, стигнав таму, се пријави се и после приемен испит и така натаму. Како изгледа приемен, знаеш, бидејќи луѓе кажуваат дека тоа не е шега приемен на ФДУ, треба да пееш, треба не знам да монолог да смислиш, што друго треба да се направи? Играње, пеење, монолог ваков, таков, рецитација на песна, не знам што. Кога сме кај пеењето. Што ти беше најтешко тебе? Се разбира пеењето. Така? Значи воопшто не знам да пеам. А што спремни да пееш? Прво смислував некаков трик, знаеш, нема одма со некоја финта да се помини. Да се извадиш. Да, реков ај попска песна нешто ќе пеам. И тогаш едеме како што, знаеш. А тие такви виделе како мене, колку виделе. И во група се појавуваме и са скалата оди, треба да скалата. До ре ми фа. И ајде, само се слуша глас. Значи е на аудио, само слуша вика ајде првиот, до ре ми фа, вториот, до ре, и стигнува до мене и јас сега се трудам да звучам како другите. Оти мене исто ми звучи. Мене исто ми ова. И правам до ре ми фа, добро другиот, викам добре, викам. Стој. Ај. И јас веќе оде вака да ми се врти. И се враќа, вика ајде уште еднаш. До ре ми фа, со ај песна. Плюс 6 души. Се брукав. Ја пеев ова, се набалиш од планина. Ајде! До првиот овчар. И како се набалиш до првиот овчар стигнав. Па та не е лесно бе, Маријане. Меѓу ми рекла дека не е лесната, само се врти. Ете. И добро. Али тоа беше само еден 20% од цел. Така, сакаш да кажеш 80, другите извадиле веројатно. Да, и беше многу јак момент, што имаш втор круг, трет круг и така натаму, од 100 луѓе избираат 10. И што е финалето, пример? Кај се крши копјево? Финалето е што нема да заработуваш пари во животот. Добро, тоа. Значи ќе работиш театар и толку. Него кој ти кажува примен си, ти кажуваат на лице место или те оставаат во неизвестност? Цело време се појавува тетка Весела која што работеше на студентски прашања и во бифето се лепи, значи листот. Лист. И си се гледаш, примен си, не си примен. Добро. И сега на првиот круг не примаат сите. Викам, не е можно, викам. Знаеш, прво немам пријатели, принципот како функционира и така натаму. Немам никој од фамилијата што се занимавал со театар, со глума. И гледам сума и првите, викам, супер, добро е. И асистентката вели, тој ќе работи втор круг, диалози, едно друго. Марин Ѓорѓиевски треба се види со професорот. Ај, сега викам. Кој професор? Кој? Професор Владимир Милчин. Ај. Јас не знаев, сите го зборуваја ваков е тежок е, едно друго трето, ама благодарение на него ја официјално кажувам, ако не беше професор ми немаше воопшто да стигнам до овде. Претпоставам дека никој не би ме забележал. Добро, тоа зборува за него дека знае да препознае. И беше многу јак моментот. Ни вели професорот. Сега јаме во толку и толку. И одам таму, јас се глумам нешто опуштен. Ме кнаже, нема везе. И ми вели, ме гледам. Одиш во галерии, гледаш слики. А кај нас галеријата во Битола е кај Сато, кај што се чекаме за излегување. Па викам, ако дојдам порано, евентуално влегувам да потрошам време.
Си кажеш искрено. Дали одиш по селата, дали гледаш, истражуваш. Викам, последно в село кога бевме имавме фичо ние дома. Го продававме фичото за канта сирење. Отидов да им го однесе. Сериозно, да. Фичото почна се распаѓа буквално. Ова е приказ на почнав да раскажувам од стрес, од трема, од Да. се. Почна се распаѓа, во еден момент ни ги извадија тие регистарските таблички. Во еден момент реков Каменковци ние горе вака трчаме да одиме. И татко ми вели одиме во тоа и тоа село, вика готово, со фичото ќе се разделиме, ние веќе емотивно врзани. Да. Стигнуваме таму, го ставаме фичото и 2 канти сирење. Па. И тоа му го раскажа, вика добро, ајде, оди. И како оди? И толку. Втор круг после, па имавме диалог и беше многу јак моментот со диалогот. Колешка Мартина, која што во моментот е во Њу Јорк, таму живее и работи. Имаме сцена господица Јулија. Значи стандардно се дава за втор круг. Јас играм Жан, таа игра Јулија. Јас имам ми дава еден кафес, као има внатре некакво пиле. Јас треба да му ја скинам главата на пилето и да го фрлам. И таа нешто глуми тука да. Ти си да значи преживljava, без чувства. Да, тој сум јас. Арогантен, ладен. И јас, значи, се окей, 4-5 дена трај, се окей, го кинам. Тоа се кажувам реплики. Стигнувам на официјалниот испит, го кинам главчето и го заборавам текстот. А тука професорите втор круг ме фати таква нервоза и викам са шоправам, знаеш. Ај уште едно пиле, викам. Ај уште едно. Да ми текне текстот. Едно време гледам тука како кошарник цел рад. На сите вака им ги скина фона и почнав да плачам, акризирам и се сетив после тоа и ти простија па добро. Да. Да, и на крајот пример. Си извадил емоција, Да. Си извадил емоција. Си имал претпоставувам цимери бидејќи нели ти не живееше во Скопје, тогаш ти не живееш ни сега фактички во Скопје, него пази Боже, мислам. Така кај престојуваше за време на студии, не знам кај ти беше. Значи, толку сакав да се посветам на уметноста што на почеток сакав да живеам сам. Значи тој самотњачки живот сакам да уметник. Да барам на интернет, смештај соба една, наоѓам карпош до факултетот и така натаму. Перфектно. Се слушаме со газдарицата, постара господја, ми вели дојди и понеси 150 евра и викам окей, носам таму. Стигнувам на автобус, ме пречекува, јас со чанти, со торби, со 300 работи, ја гледам тај два оди вака да прави. Бабичка. Да. Ај поможи ми, поможи ми, вика. А јас не ја видов собата директно, наивне, знаеш. И викам, ај, на кој спрат живееш? И вака вика, на 5-ти. Леле, викам сега до 5-ти, плюс мака си глав. И сега носам нагоре, викам да не ми приумри старата. Стигнувам горе, станот горе имам видено. Јас во стар демек таму ќе живеам крај. И отвора, вика, не, стане, вика, подкровле. Вака, ја отвора вратата и вака вика, влези. И вака. И јас вака, толку тесно. И вика, јас овде седам, јас овде спијам, во салонот, а ти овде, десно. Понатака. А вецето, отвора во вецето, влегуваш вака внатре, овде е шолјата, а овде е бољерот, знаеш? И беше многу добро. Сериозно. За неверојатно. Беше многу добро тука прозорче и гула видеа секој утре. Ама слушај си се нафатил, тоа е тоа. Готово, така седев едно 5-6 месеци, после 5-6 месеци? Да. Чекај, многу близко, значи ти со бабата на 5 метра. Кога се враќав на вечер, заспаната ја, знаеш, и јас кога влезе вака морав толку тишина да е, знаеш, како ти тука спие. Да, бе. Морам вака преку незите. Маријанче! Викам, нај замина од дома Скопје, пак да немаш слобода некоја. Мислам сериозно. И вака ми велеше. Предходно имав едни. Го гледаш ова лајчето? Вака, цело изгорено, се дрогираја. Пази, ти ќе му сеавам на татко ти. Викам, гледай, дома трауми ќе им направим луѓево. Ти си бил злато. Јас читај, прави сите работи. Таја, лајчето го гледаш секој ден со лајчето. И другарки имаше. Мислам, не знам али е жива, поздрав до газдарицата, ако е жива. Ако не до поколение. И другарки исто, бабички си се збира, кафе, пиење. Деној, не знам, например, беше како четврток, сабота, на Сабајле. Што прави, брич ли играш, што прави? Не, вестник, оди земи, читај тука. Нешто такви некои работи и монолозите пред нив ги покажував. Значи ти морам овој интимен дел да го споделам. Така. Значи ти си се вежбал со бабичката и пријателките. Ти ми беа најбезбедна публика. Па добро. Беше многу јак моментот. Да. На некој начин беше јак моментот со бабата што ме види дека сум толку затворен уствари.
дека цело време рати се после предавање, седи, чита нешто во собата и така натаму. И еднаш дојде со вино и вака рече: "Ти мораш да се забавуваш." Знаеш, млад дојде човек. да се прославим сериозно. Па млад човек. Да, и пиеш. Еве, морам искрено да кажам. Не знам дали ти одива во емисијата, али пиеш. Мислам, добро, секој на тие години би пропил. Пиеше, ама не тепаше. Не. Тоа е важно. И беше еднаш многу јак момент. Уште за ова валјда нема да оди во Ајде, емисија. ајде, претпоставувам. кажи си ти. И во еден момент само се слуша, јас ти засеам во соба. Маријанче! Вака викам, леле, сега жуе работата. И да ми таја поднапи. Не сум пијана, да знаеш. Дојди. Легни. Наравно. Па ајде са, знаеш, ти фатил камен нозете. И легнув. Само тебе те имам. И јас си викам, ком имаш ме... Што не ми го препишиш, ова викам, под квадето веш мене ми има. Да си видам до театар. Да. Маријане. Али еден супер момент од животот, Секако, види, ти помага и да се, мислам да онака и во уметничкиот дел ти помага веројатно, и во глумата, и во стендапот. Па тој стендапот од негде мора да излезе. Мора да излезе. Сакам да те прашам за како факултет, додека фактички студиравте и сега како факултет гостувате на многу места. Кој е некое така најзабаталено место кај што сте били да играте представа? Мислам, сме играли низ Европа, ваму таму, на Ако, фестивали. ама нешто специфично. Заете Уганда. Не знам како звучи ова. Уганда? Уганда, Централна Африка. Па не звучи кој Њујорк да ти кажам. Мислам, одиш еднаш и не ти текнува уште еднаш да Ај одиш таму. опиши ја Уганда. Уганда беше многу јако искуството што добивме некаков таков некоја размена на факултети, нешто поиманија. Не ни беше ни битно да одиме. Требаше као 5 вакцини да примиме. Немавме пари и по една апче испивме само нешто витамин С, нешто така. Така ве без вреди. подготвија? Да, па бевме и со Благој Веселинов и компанија имаше уште него кон. Баже исцелител, благо и Да. Значи, прво тргуваме од тука со намера дека одиме сепак како туристи, како културни работници и така натаму. Стигнуваме во НДР центар, сами текнува дека име, не знам од кај, памтам лут Стварно работи. кај ти текнува. Стигнуваме таму и тој како центар кој ше као по европски стандарди, знаеш. Добро. И ни каже унапред дека нема чоколада таму и така натаму. Јас цел Демек ве подготвува. цел ранет чоколада, знаеш, онака да споделам со дечињата, знаеш. Добро, Сакам некој куман види го гест ти, од Анџелина браво. Џоли. Сум научил. Сум научил, сум гледал. Стигнувам таму, две црнчиња одма торбите ги земат ноза, знаеш, ги имат робовското во нив. Да одма да помогне за бакшиче да добие. Да, ова да беше во Америка ќе го цензурира и ќе не убие, брат. Гледате Еден на еден, овозможено од Бусто, твојот нов омилен круасан. Не, јас одма чоколадце на дечињата и многу беше јак впечатокот ова надвор од шегата. Го гледав, знаеш, вака чоколадата и се не знае како се јади точно. И седе вака го гледам, го лижи чоколадото, пола ден со чоколадото. Абе солзијата и течат, знаеш колку не убаво чувство. А што не му каже бе Маријане? Не му дава уште едно. Неозбилно, стварно. Слушај, чекам се, како бидејќи очигледно знаеш тоа е сепак земја која што не е толку развиена како што имаме среќа ние да сме во секој случај. Имаат ли пример интернет? Па да, за волја на вистината стварно за споредба со Уганда. Страшно не, мислам. Има интернет? Мислам, кога стигнавме со Уганда, се споредуваме најлошо. Не, добро, добро. Да ми како пробуваме да како сватете луѓе. Да, има и полоша. Да. Не, стварно е многу. Има интернет, пример? Не, нема онака како нормално регуларно. Има телефон. Има по еден телефон, имаше во центарот, знам дека тој што е као главен, тој си има телефон. Добро. И ние седиме, таму беше многу јак моментот, се сончаме 25 декември, 30 степени постојано, лежиме се, коктели нешто ни носат, манго во дворот имаме, ни цедат манго. Вака не звучи лошо. Али е многу јак, многу се бавни, знаеш, и несериозно. И се, например, ти им викаш како... Лангзам. 3 сока, пример, и таа по сат и пол ги носи како сега да ги порача, знаеш, како еве ги. И фестивалот беше многу јак. Што одиме на отварање на фестивалот, отимаме, знаеш, са агенда во колку како што и гледаме еден човек кој таму нешто на една штица мава вака. Добро. И викаме, знаеш, фестивалот, и вика, уживајте да ако не почне, денес утре ќе почне. И многу јак момент кажа, тој стварно мисла, и вака викам, вели, вие имате вика, вие имате часовници, ние имаме време. Се е во главата. Само Коста Петрова не го украде ова. Свидејќи ќе го напише. Ако веќе и не го напишал. И на келнерот, црнец келнер имавме, му кажавме дека... Не знам зашто секогаш потреба да кажеш тоа. Не, дека е само келнер.
И што? Му рековме дека кај нас во нашата земја за келнер, ој ти англиски збора, тие беа англиска колонија и така натаму, Така е. дека за келнер се вика Весна. И дека кога ќе викнеме Весна, значи келнер. И ние седи, И како? Весна! Вака. И се појавува црнецот. Македонска работа, знаеш, балканштина. Македонска работа. И седиме нешто на ова, дека спомна со телефонот. Ајде. Седиме се сончаме, нешто пиеме, сок уживаме. Таму приме 10 дена треба да е фестивалот, тој 15 трај. Нема, има време, брат. Така е. И едно Нема време часовници. само иди еден црнец и вака ми вика, тебе те барат. Што? Викам, вајда не во Уганда, знаеш. Некој те бара на тој телефон во Уганда. Да. И за викам, мај окей. Земам телефонот, дезинфекција, пронаш нормално. Ти ме толку расист. Не. Чека, за Абе, нормално И комичар само, е човек. ало? И оттаму се чу, ало? Викам, кој е? Кире од Битола. Поздрав до Кире, не, Кире од Битола. Кај си? Викам, во Уганда. И јас. И во еден момент само вика, во Ендере центар си? Да. Ќе дојдам вечер во 6. Оти немавме правилник како да се однесуваме, што да јадиме, што не... Киро од Битола дојде? Да, ма тој таму си беше. Чека, тој таму живее. Што збориш? Да. Имаме битолчанец во Уганда. Во Уганда и Прилепчанка, тетка Светле. Ајде! Се појавува Кире, ние по правилник што да јадиме, што да не јадиме. Имаше многу јак момент, вика, за немојте да јадите печени мајмуни. Викам, че досега јадевме, ние тој на 5-тиот ден ни го даде. Таму имат време, знаеш. Добро. И викам, ние јадевме досега. Викат, не, уживајте, тоа ви е превентивно. Се појавува Кире со водки, со пијачки, со сие вака вика. Дечки, се што ви збораја, заборајте. Да, вика да пиете да уживате. Све може. Да. Мајмуни, чуда, манго, шо и да е, дај што да. Да, и беше супер искуство. Ова ти авантури што е невидено. Имаше дека детка Светле ја спомнав. Хајде. Многу беше јак моментот со детка Светле, што детка Светле е мажена за Црнец, поздраво детка Светле, ако не гледам. Беше мажена. Црнецот збора македонски, тој е прилепски. Епа тоа знае. Чичко Фреди. Чичко Фреди вика... Јас тога живеев во студентски дом во Гоце. И вака ми вика Чичко Фреди. И јас таму живеев. 70-тите години. Нели Тито таму неврзаните нешто ова она? Само Гуру Харе може да знаете. Подобро за Јас и неврзаните. И вика јас таму живеев. И вака многу интересно дека Сосема неочекувано. Да, живееле во Прилеп одреден период и така натаму. Слушај, дај да свртиме на стендапот, бидејќи за Уганда, ако те оставиме тебе, очигледно можеме, пошто нема време, концептов и ти изгледа, ако си го присвои концептов на немање време. Дај за стендапот, бидејќи и стендапот те однел на многу неочекувани места. Знам дека си бил на места кои што не би... Примерете овде сега. Да. Овде стендапот. Не би ни сонувал дека, например, ќе правиш стендап на фудбалски терен после фудбалски турнир. Да. Кај беше тоа? Кој место? Во Удово. Во Удово. Струмичко, да не се навредат него, значи, например, Гевгелиско, не Струмичко. Удово, негде Струмичко, Гевгелиско. И што се во мал фудбал, нешто турнир 20 дена трај, пример се ме кана, ја секаде се нафаќам дока што има поштенски број. Да. Викат фудбалски се. Во еден момент се појавувам, гледам таму скари, се игра, се коментира во живо. Викам кај ќе настапам јас овде. Отко заврши. И ти на средина на терен кај беше? Да. Шува. Како на улица тука коли врват. Знаеш? Добро, чекај, тоа е Удово едно. Имаш во Ростуше... Во Ростуше беше на фудбалско игралиште. Пак на фудбалско. фудбал. Ти го прашав така како центар, како сред село што би се рекло. Прашав, викам каде? Викам во некој локал, во некој место. Не, вика тука сакаат сите да те видат. И во еден момент јас тука во центарот на селото и од сите страни се појавуваја луѓе. Ама беше супер искуство. Значи таму, добро, понатаму каде, некој интересно, вака, ајде. Во Струмица имам на пазар таму на тезгите. Баш така, среде пазар. Да, вајда многу пари барав, се собраа 5 локали, сите плати и ми рекоа тука ќе видиш од сите локали, а долу тезгите покриени домати, пиперки. Да, слушај, добро, Партлижан не си примил во лице, одлично било. Значи уште да видиме само. За гостивар имаш исто интересна приказка?
За Гостивар, не знам, требаше да смениме градот, значи. Не, за Гостивар беше многу јак моментот, имавме некоја прослава во театарот и во еден момент се појавува еден познат пејач кој што треба да настапи и го гледам потешен цел вако и му викам шо е брат? Бе, вика во Гостивар, вика тој газдата ми степа, викам шо бе, како ти степа? Човекот е коректен, фин се, имам чувство како те од публика да е газдата. И во еден момент вика, се е супер окей, ама кој ќе си испијани, љубоморен е на луѓето дека гледале во пејачот. И на вика, пауза сечи, и ајде внатре во WC и вика ме затепа. Викам, а во кое место? Така и така се викало. Кажи ни го така и така местото. Да знаеме. Така и така се вика местото. И јас викам, бе чекај, јас договорив таму за 21-ви пример нешто како. Леле, сега и му се јавам со страв, а коректен човек од вака на телефон. Без дури да му стигнеш на рак. И му викам, јам Крштевка, извини, заборев. Му откажав? Му откажав. Стрес. Али еве најавувам дека следно ќе настапам, како и да се викаше местото, ама без пиење. Браво. Да, имало такви екзотични места, лудници. А во Штип? Во Штип, дискотека Балка, мислам дека се викаше. Добро. Јас стигнувам со намера дека ќе настапам во локала, тоа ти било дискотека. Добро. И негде на кај 7:30 се јавувам кај менаџерот, викам, чекај ни во 12 отвараме. Кој 12? Викам, кој стендап се во 12. Стигнувам таму, коректни луѓе во се, седнувам, гледам газдата, билдер. Пак, седи. Дој, ја се сликаме. И са тоа го чувствуваш ти дека се сликам, ама осеќаш дека има притисок во бицепсот, знаеш? Така. Знаеш, седиш, ама тоа е. И се јас седам како гледам, тука луѓе почнуваат да се собират, викам, да запалам едно цигарче. Седи, ти можеш да пушиш. Другите не ти. Викам, леле сега не. А тоа е лошо, да. Знаеш, најглупо ти си изложен, а мене намерата ми беше да излезам малце, да избегам. Да издишиш малку. Седи тука, сега вика ти имаме, вика тука другарки, едни пријателки, да те запознаеме, седи. И во еден момент се појавуваат, вика, играј му. Тука. Леле, да седам вака тука, а таја од тука да се трие од мене, да ми врти, треба да настапам допрва како. И го осеќам пред Да, го осеќам загревање. Ужас. И во еден момент почнуваат луѓе, гледаш дека сите се изместени во фаците. Значи тие пиеле од 8 да стигнат до 1. Да. Вак викам, кој стендап бе, кај дојдов? Леле, зашо правиме? Паника. Да. И во еден момент се не појавува. сега кој е клубот. А кој е извини клубот? И се појавува таму една пријателка со незиниот маж, кој што е влијателен таму. Добро. И во моментот кога се појави, човекот се фасцинира. Кој гостин му дојде? Така. И ме заборави. Толку не се више интересен. Готово. Тргнете го, направите го место на човекот и така супер поминавме. Мислам, поздрав и до него, викни ме пак. Приказки има многу. Да. Приказки има многу. А емисијата е една. Емисијата е една и кратка. Како некој повод за гостување што сакав да дојдеше да ја представиме едно нешто што е уникатно, а тоа е дека направи апликација. Значи, од неодамна е пуштена, Маријан Ѓоргиевски има своја апликација која може да се симне. Да. Браво. Така, ја има на Android, iPhone. Така? Одлично. Има секаде апликацијата. Раскажи ни што е. Беше инспириран да направам апликација каде што има сите мои материјали исклучиво на апликација. Добро. Ни YouTube, ни цензура, ни телевизија, ништо. Буквално на апликација. Бесплатно, значи. Буквално. И сите што ќе си ја симнат, ги трујам после со нотификации. Знаеш, имам ова, имам она. Името е како да ја најдем? Славокраси. Што? Славокраси. Од каде има? Од Идиокраси. Ама буквално балкански, да. Сите тие, да речам условно, дебилни работи што ги правиме на она. Да, така му доаѓа. И има, значи, аудио подкаст кој што ќе биде на секоја недела буквално. Значи нови содржини ќе се прави, не само старите. Не, секоја недела ќе има нови активности. Супер, што ќе имаш гости во подкастот или како? Не, ништо сега за сега сам, па после ќе видиме. Ќе има интересни работи. Славокраси, да. Android, iPhone, сегде. Сегде. Пошто има се, може се. Да. Браво, Маријан. Значи, поздрав до екипата. Поздрав до екипата што ми ја направи апликацијата и поздрав од Теди, значи човекот е цар, едноставно скоцка и направија топ апликација и им сум преблагодарен. И светот тера на таму некако. Така е, и ти си баш ми е кеф што си во тек со време. Мислам некако последователно дојде заради тоа што многу работи се спрофанизираја во смисла со сите инфлуенсери, сите тие банални работи кои што издегува на површина на интернет.
Добро. И некако сакам да си имам свој простор кај што ќе има некаков квалитет. Катче едно твое. Па да. И кога ќе сакам содржина Маријан да знам таму дека ќе ја најдам. Да, и ќе има внатре и од литература, ќе има и како се однесуваме кон интернетот и така натаму. Бај да учам и психологија на факултет. Браво, бе, Маријане. Ај кога не учиш, дај подучи исто и за уште една работа, а тоа е за машко-женските односи. Маријан пишува книга која се надеваме дека брзо ќе излезе, е баш со таква некоја тематика, да. нели? Па многу време ја третирам таа тема преку стендапот. Да. Да, значи јас пишам книга освен Коста Петров. Значи не само Коста Петров. Добро. Нема план да се послаб и послаб. Да. Што е книга? Значи книгата е, мислам, многу интересна, глупо е сам да си вели за собствената книга. Значи многу интересно напишав едно. Не, книгата е 10 расправи помеѓу мажи и жени кои што почнуваат од многу банална работа. Чека во форма на диалог или не? Значи и се игра со жанровски измешано е. Пола е као драмски, романсиерски моменти. Добро, значи трга од тотална глупост. Тотално без везе. Например, седиме се и ти викам зошто се гледаш во таа и таа девојка. Не јас и ти помеѓу мажи и жени. Не, ако може ја и ти да сме. Значи, и како окей, почнува расправија, станува толку сериозна, се отварат еден куп работи. Се стигнува до нема смисла да продолжиме понатаму. И во еден момент, инспириран од Кортасар, значи не од Black Mirror. Добро. Во еден момент ти како читател одлучуваш како да продолжи. Си играв со тоа. Ова више ми станува многу интригантно. Што е Choose Your Own Destiny, значи, што вика? Во еден момент ти викам јас останувам овде и време е да останеме и да го решиме овој проблем. Ти викаш ајде излезиме надвор. И за ти како читател? Да. Бирам како ќе оди причава. Остануваме овде. Браво, Маријане. И на крајот на книгата. Океј. Ти се обраќаат со писма сите луѓе на кои што ти им ја одреди судбината. Ова е режисерот во Маријан Георгиевски. Па кога не ми даваш проекти да режисирам? Се убиво да прицирање, не тоа е за... При крај книга, можеме да кажеме дека... Да, готово, па не се надевам за сајмот на книгата, мај кога е. Одлично, супер. Имаш наслов или не? Не, ја муштеари нешто... Ке размислиме. Добро. Маријан, ти посакувам многу среќа, друже, знаеш дека ти испраќаме со подароци Good Nature, чаеви, Бусто, Number One круасани и витаминка стандард. Многу среќа со книгата. Апликацијата веќе е трната и само нека си се гради се подобро и подобро. А ние затвораме со нешто ново од нашиот Таци. Таци и неговиот бенд Лилит, кој што има нешто да представи. Таци, баш ми е кеф што ќе може да промовираме ова. Да, царе, тоа е тоа. Лилит ќе ги чуеме сега, а ова беше Маријан Георгиевски. Светот што го знам